Битолскиот народен театар и оваа 2017 година ќе реализира бројни проекти. Со финансиски средства од Министерството за култура ќе се случат 4 премиерни изведби, а првиот човек нова установа Валентин Светозарев денеска на пресконференција информираше дека Министерството во целост ќе го финансира и најновото издание на Битола Шекспир фестивалот. Во текот и се работи сега е за смислата на животот, светска произведба на текстот на познатиот писател од Ерусалим, од Израел и до Натанјаху. Потоа го добивме проектот кој ќе го работи Андреј Цветановски, се вика Дон Жуан, по текст на Молиер. Нареден проект е проектот кој ќе го работи режисерот Дејан Пројковски, се работи за адаптација на неговиот роман Коцкар. Нареден проект е проектот Сонот на летната ноќ, кој ќе го работи гостинот од Америка, Джон Блондел. И како петти проект, нашата театарска куќа го доби Битола Шекспир фестивалот, кој е целосно финансиран од Министерството за култура и кој ќе се одржи во последната недела на јуни оваа година. Министерството за култура финансиски ќе го подржи гостувањето на Битолскиот театар во Торонто, Канада, кое ќе се реализира кон крајот на месец мај. Нашиот театар доби едно гостување во Торонто, Канада, кое ќе биде во рамките на деновите на македонската култура, представување на повеќе проекти, повеќе изложби и така натаму. Ние ќе бидеме дел од тоа со представата Без паника на режисерот Благој Мицевски. Директорот на Националната установа Народен театар Битола Валентин Светозарев денеска исто така информираше дека со средства на Министерството за култура ќе биде извршена и реконструкција на фасадата и осветлување на Центарот за култура, како и реконструкција на системот за ладење на театарските сали.